Предлогот вчера го слушнавме од медиумите, сѐ уште не е доставен до пратениците, се надевам дека ќе го добиеме, меѓутоа ние нема да го поддржиме предлогот за гувернер, заради тоа што сметаме дека изборот е исклучиво теснопартиски, не избор кој што ќе понуди експерт на позицијата гувернер на Народната банка, што било, би рекол, традиција во изминатите години. Од претседател на Совет на град Скопје доаѓа како гувернер на Народната банка, тоа е првата работа. Втората причина, лично сметам дека човек кој што се спротивставува на растот на минималната плата, на економски политики кои што се за доброто на граѓаните, тој беше најголемиот противник, ако се сеќавате, тој велеше дека дури 9000 денари минимална плата е голема минимална плата и така натаму, не може ништо добро да донесе ниту за системот, ниту за државата. Трето, човекот кој што овие изминати скоро 4 години како претседател на град Скопје не направи ништо освен кочење на сите работи кои што требаше Советот да ги прави и практично водење на некакви политички битки помеѓу градоначалничката која што тие ја избра и ВМРО-ДПМНЕ, немаме навистина никаква причина да се даде поддршка да Трајко Славевски биде избран за гувернер на Народната